почитувани колеги министри, почитуван мој колега, министер за образование и наука на Република Србија, господин Младен Сарчевиќ, почитуван градоначалник на општина Центар, Богдановиќ, почитувани наставници, директорке на училиштето, почитувани родители, ученици, навистина ми е чест и задоволство денеска да присуствувам на овој настан, каде што општина Центар го добива еден од најмодерното училиште кое некогаш се изградило во нашата држава. Тука теоријата на модерната архитектура е целосно инкорпорирано. И верувам дека оваа инвестиција ќе биде чест и задоволство, среќа за сите центарци. Особено за оние кои живеат на околните мала, чии деца, внуци, браќа, сестри и така натаму имаат можност да ја започнат оваа учебна година тука, особено првачињата кои имаат можност да го започнат училишното образование на најдобар можен начин, на објект кој верувам дека ќе биде дополнителен поттик за стекнување на повеќе знаења, дополнителен поттик ќе биде овој објект за постигнување на што повисоки резултати. Овој пример на општина Центар треба да се следи и од другите општини, и од другите локални самоуправи. И вака ќе бидеме и како централна власт, но и како локална власт во иста насока за постигнување на заедничката цел, а тоа е поквалитетно национален образовен систем, поквалитетно образование, подобри образовни инфраструктурни услови за сите и постигнување на што повеќе и поголеми, попозитивни резултати. И јас верувам дека имаме капацитет како држава, имаме прекрасни наставници за кои се залагаме за подобрување на нивниот општествен статус и материјален статус. Исто така имаме капацитет и како влада и како мнозинство да усвојуваме, да дизајнираме модерни законски решенија кои ќе бидат дополнителен поттик за постигнување на нашата заедничка цел, а исто така и локалната самоуправа, по примерот на општина Центар, треба да се вложуваат максимално, заедно со централната власт, да се постигнат целите кои се веќе дефинирани и во Законот за основно образование, новиот Закон за основно образование и во новиот Закон за наставници и стручни соработници. Секоја чест за проектантот, секоја чест за изведувачот, надзорот, секоја чест за инвеститорот, општина Центар, секоја чест за иницијаторите на оваа прекрасна идеја и ви посакувам уште поголеми инвестиции и поголеми резултати. Нека е Ајрлија.